Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Економските мерки и политики што ги спроведува владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев, обезбедуваат стабилизација на економијата и враќање на претходните стапки на раст. Во тек е шестиот пакет мерки за справување со последиците од корона кризата, со што продолжува грижата и помошта за работниците и за компаниите. Со овој пакет мерки, вреден 17,8 милиони евра, ќе се поддржат околу 10.000 компании кои вработуваат близу 60.000 граѓани. Предвидени се 9,9 милиони евра за финансиска поддршка на околу 6.000 угостители. На сите угостители ќе им бидат покриени 30% од приходите, а овој износ ќе се пресметува како просек од просечниот месечен приход во 2019 и 2020 година, на кој ќе се аплицираат деновите во кои овие дејности беа затворени. Сите регистрирани угостителски објекти ќе добијат 15.200 денари финансиска поддршка по вработен, заклучно со 6 април 2021 година. Според истите критериуми, со 2,5 милиони евра ќе се поддржат околу 1200 ресторани за свадби, компании за организирање на настани, игротеки, ноќни клубови, приватни детски одмаралишта, фитнес центри, фотографи и фотографски студија. Конкурентноста, почитувани граѓани, на македонската економија повторно е на високо ниво. Последна потврда за тоа е новата инвестиција на Дретселмајер во вредност од 16 милиони евра и отварање на нови 1000 работни места во Кавадарци и во Куманово. По надминувањето на првичните шокови од оваа пандемија, деловната клима во државата денес е поволна за нови инвестиции. За 8 месеци, од септември 2020 до денес, ова е петти договор кој се потпишува за инвестиција на странска компанија во Република Северна Македонија. Дека мерките на владата предводена од СДСМ даваат резултат, потврдува и растот на платите. И во време на пандемија не застана растот на просечната плата. Според последните информации на Државниот завод за статистика, просечната плата за месец февруари е за 2,7% повисока во однос на февруари 2020. И истата изнесува 27.948 денари. Почитувани граѓани, преку одговорен, инклузивен и домаќински пристап, спроведуваме мерки што ја раздвижуваат економијата и обезбедуваат поддршка за работниците и компаниите. Градиме динамична, конкурентна и развојна економија. Ви благодарам.